институциите, системот, државата потфрлија. Останаа болката, гневот, револтот за она што се случи. Веројатно тоа ќе остане уште долго време. Ваква трагедија, трагедија со толку многу жртви и повредени, повикува на неселективна истрага и утврдување на одговорност. Од највисоко до најниско ниво, на сите кои имале обврска да делуваат, а не делувале. Одговорност за секој, ама баш за секој. Но досега нема одговор на најважните прашања. За потфрлањето на безбедносниот систем, кој е одговорен за пожарот комната ноќ? Знаете колку кривични пријави поднесе Министерството за внатрешни работи и против колку луѓе за трагичната несреќа во Тетово за модуларната болница? Сакате да ви кажам? Нула. Нула кривични пријави. Знаете против колку луѓе поднесоа кривични пријави? Против нула. Знаете колку кривични пријави се поднесени за трагичната несреќа каде што загинаа 45 луѓе во Бугарија? Во ваше време исто. Нула. Знаете против колку луѓе? Против нула. Знаете колку кривични пријави се поднесени од страна на Министерството за внатрешни работи против лица кои што биле или не биле инволвирани во рамки на онаа трагична несреќа Ласкарци? Нула. Знаете против колку луѓе? Нула. Е сега, Министерството за внатрешни работи во овој предмет досега процесуираше две кривични пријави против 34 физички лица, од кои 31 моментално е во притвор,